Како одговорен пратеник кој ги претставува граѓаните, мене ме интересираа најгорливите проблеми, бидејќи екоцидот зеде замав во Македонија, се разбира, свесна бев дека се работи за голема опасност. Поднесов амандман со колегата Пренџов. Сумата не е фантастична за добробитта на граѓаните, 180 милиони денари, односно 3 милиони евра, со напомена, како што велат нашите луѓе, не може да биде озгора мазно, оздола азно, оти слушаме промоција за парк, одлично е тоа, меѓутоа не може парк да никне над депонија. Прво треба депонијата, особено што го загрозува сиот свет, не само нашето здравје, туку и растителниот свет, а најмногу водите, бидејќи се работи за бунарското подрачје, Лепенец Нерези, очекував прво да се справи со шутот, со отпадот, да го излекува, значи, земјиштето, па затоа на него да никне здрава шума. Се разбира, амандманот беше одбиен. Јас ова повторно ќе го афирмирам за време на пленарната седница, ќе апелирам до совеста на оние кои одлучуваат, во случајов пратениците, бидејќи заменик министерот не го прифати, но мислам дека гласноста и вашата поддршка е многу важна. Се надевам дека ќе соберат сила да ја исправат грешката, иако, искрена да бидам, по според она што го видов и што го чув, не очекувам дека животната средина им е најважното, како ни нашето здравје, се разбира, оти тие се неразделни.